Почитуван председавач на Комисијата за финансирање и буџет, почитувани представници од Министерството за финансии, почитувана заменик министер за финансии, почитувани колеги пратеници, почитувани медиуми, почитувани граѓани на Република Македонија. Како дел од парламентарното мнозинство и пратеник од изборната единица 2, сакам да дадам скромен придонес во општата расправа за буџетот со моето обраќање. Пред нас е првиот предлог буџет на реформската влада, предводена од господинот Зоран Заев. И наједноставната анализа на буџетот ќе не доведе до сознанието дека со ваквиот предлог на буџетот ќе го добиеме првиот и најважниот ефект, а тоа е стабилизирање на економијата. Од тука произлегуваат и останатите позитивни елементи. Честниот, домаќинскиот пристап кон државата, зголемените финансиски перформанси на државата, отчетноста пред граѓаните, обезбедување подобар, помирен и поквалитетен живот за сите граѓани во државата. Најконцизно речено, предлог буџетот за 2018 година е буџет на граѓаните и буџет за граѓаните. Горе наведените искажувања можеме да ги потврдиме со неколку факти. Прво, проектирани се значителни отплати на долговите и тоа за 33% на домашниот пазар и за 12% поголеми отплати во споредба со 2017 на странскиот пазар. Ова е важно да се спомене, бидејќи сегашната реформската влада мора да обезбеди, но и обезбедува финансиски средства за исплаќање на долговите на поранешната влада. Второ, најголем процент од вкупните расходи отпаѓаат за социјалните бенефиции, а тука спаѓаат плаќањата за надоместосите на Фондот за здравствено осигурување, Пензискиот фонд и Агенцијата за вработување. Од тука јасно се гледа тенденцијата на реформската влада, а тоа е подобрување на животниот стандард на граѓаните и по високо ниво на социјална правда. Тоа, почитувани присутни, впрочем е најилустративна потврда за одговорно менаџирање со парите, а не расипништво, како што беше случај од минатото. Понатаму, предлог буџетот за 2018 година е резултат на одговорните политики на владата, кои се исклучително позитивно оценети од меѓународните финансиски пазари. Како резултат на тоа, каматите на нашите еврообврзници постојано паѓаат од јуни наваму и во моментот се наоѓаат на историски најниско ниво. Ова е исклучително позитивен податок и значи охрабрување за владата да продолжи и да истрае во своите финансиски политики. Четврт аргумент за позитивноста на буџетот е дека реформската влада ја отпочна спиралата со зголемување на платите на работниците. Во 2018 година продолжува исплатата на минималната плата од 12.000 денари. Но оно што исто така е многу важно, продолжува и државната помош за исплата на минималната плата. Согласно својата стратегија за конзистентност, правичност, владата ќе ги зголеми платите во Министерствата за одбрана, Министерството за образование, Министерството за здравство. Со тоа ќе се зголеми во значителна мера мотивацијата на вработените во овие сектори. Но сепак, најавеното зголемување на платите во овие министерства не ја исклучува можноста од зголемување на платите и во останатите сектори и дејности. Тоа ќе биде понатаму како резултат на домаќинска и аргументирана проценка на владата и на Министерството за финансии. Почитувани присутни, граѓаните многу брзо ќе ги почувствуваат бенефитите од вака предложениот буџет за 2018 година и воопшто од политиките на реформската влада. Зато уште еднаш го потврдувам мојот позитивен став кон предлог буџетот. Ви благодарам.